Утрово на време се отворени сите 142 гласачки места во општина Прилеп, на кои 63.989 граѓани со право на глас ќе гласаат за еден од тројцата кандидати за претседател. Според потпретседателот на Општинската изборна комисија Коста Дурланов, за сега гласањето се одвива без проблеми во мирна и демократска атмосфера. Се наоѓаме на гласачкото место 1403. Гласачкото место е отворено точно во 7 часот, како што гледате, веќе почнати се да гласаат луѓето. На ова избирачко место своето право на глас можат да го остварат 766 гласачи. Се надеваме дека денеска ќе имаме фер и демократски избори, без никакви проблеми. На гласачко место 1404 гласањето започна точно во 7 часот утрово. Во овие 15 минути не се регистрирани посебни проблеми, гласањето тече во најдобар ред. Во ова избирачко место се регистрирани 685 гласачи. Инаку во Прилеп, вчера од 186 пријавени, гласале 173 болни и изнемоштени лица, а од 70 пријавени затвореници гласале 56. Граѓаните очекуваат денешниот ден да помине во мирна и демократска атмосфера. Го изгласав моето право, што го имам гласачко право како граѓанин на град Прилеп и на државата Македонија. Нека победи гласот на народот. Го обавивме своето граѓанско право, се надеваме дека ќе победи најдобрија. Од идниот претседател нормално очекуваме подобра економија, подобар живот за млади, вработување, младиве да не ни бегаат од државата. Сум задоволен од изборот што ќе биде. Народот ќе го одбери тој што смета дека ќе биде најдобар. Што очекувате од идниот претседател? Подобар живот за сите луѓе во Македонија. Го оствари своето избирачко право. Се надевам дека Македонија ќе оди напред. Му посакувам среќа на тој што ќе биде избран и верувам дека изборите ќе бидат фер и демократски. Во Крушево на 23 избирачки места своето право на глас можат да го остварат 7983 граѓани. Таму вчера од 122 пријавени болни и изнемоштени лица гласале 117. Во Кривогаштани на 13 избирачки места ќе гласаат 4678 гласачи. Вчера во оваа општина од пријавени 23 болни и изнемоштени лица гласале 22. Во општина Долнени пак, на 40 избирачки места, своето право на глас ќе може да го остварат 11.502 гласачи. Вчера во Долнени гласале сите 23 пријавени болни и изнемоштени лица. Првиот процент на излезеност на граѓаните се очекува да се знае во 10 часот.